Sama-sama. Boy Eden. Boy Wa. Pili. Chatele. Pet. Ses. Zedo. Osm. Devět. Deset. Браво, Кая, ти ги знаеш сите бројки. Дечиња, се надевам дека ја разбравте Кая и ги научивте бројките од 1 до 10. А Кая, кажи ми, знаеш ли што е ова? Чичко полицаец. Да, чичко полицаец. А дали знаеш што е ова? Доктотка. Браво, погоди, докторка. Ей, Кая, а знаеш што е ова? Војник. Војник, точно. Ей, Кая, а мислам дека ова наредното не го знаеш. Пожарникар. Да, пожарникар. Браво, Кая. Хајде да видам дали ги знаеш наредните две. Татко. Мајка. Браво, Кая, па ти ги знаеш сите фигури. Ајде, остана уште 4. Дедо. Баба. Батко. Бабичка. Браво, Кая, ги погоди сите фигури. Дечки, Кая ни ги кажа бројките од 1 до 10 и фигурите. Ни остана уште знаците. Знаците ќе ви ги кажам јас. Ова е триаголник. Ова е правоаголник. Петоаголник. Ова е кругче. Звезда. Ова е квадратче. Знакот еднакво. Знакот за собирање, плюс. Знакот за одземање, минус. Ни остана уште една фигура, а тоа е срце. Ја склопивме целата сложувалка. Ајде сега да повториме. Најпрво со бројките. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Кая, сакаш ли ти да повториш уште еднаш? Бой еден, била, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, десет. Браво, Кая! Дечиња, ајде да видам дали знаете кој знак е ова. Точно, срце. Знаев дека ќе погодите. А кој знак е ова? Точно, квадратче. Ова сигурно го знаете. Да, звезда. И ова го знаете, лесно е. Кругче. Погодете го овој знак. Да, четириаголник. А овој? Точно. Ова е петоаголник. Овој знак е плюс, знакот за собирање. Ова е минус. И ова е еднакво. Браво, другарчиња! Ајде да ги повториме уште најгорните фигури. Ова е полицаец. Ова е војник. Ова се пожарникар и докторка. Ова е татко. А ова е мајка. Ова се баткото и дадичката. Дедо и баба ги оставивме за крај. Браво, другарчиња! Ова беше све за денешното видео. Јас и Кая ќе се потрудиме да спремиме уште вакви интересни видеа. Доколку ви се допадна ова видео, притиснете лайк. А доколку нешто сте заборавиле, тогаш вратете се од почеток и изгледајте го уште еднаш.